Брат, во Скопје има еден тон споменици, причи, легенди, културни места. Веленовела постои за да ги оттрне од заборавот и да ги приближи до помладите генерации. И да се зезда со нив. Ајде. Денес ќе се играме на моите два омилени споменици на културата. И двата се заборавени од повеќето и оставени да се распаѓаат. Супер! Скопскиот аквадукт се наоѓа усред нигде. Мислам, блиско е до Визбегово и се гледа од Словенечка, ама е немогуче да стигнеш до него. Ако ги занемариш купиштата ѓубре и неискусената трева, гледката е прекрасна. Мора да бидам фер и да признам дека некое време пред да ја снимам епизодава, тука имаше акција за чистење на околината. Не учествував, пошто сум клошар. Среќа, местото на селение повторно фрлило ѓубре, што ми дава шанса да си ја поправам грешката. Аквадуктот е граден во 6-тиот век од нашата ера, за време на владењето на Јустиниан. Вајба. Пошто има теории дека е граден во 16-ти век од турците, поради сличноста со техниката на градба со куршум лиан. Вајда е граден во 6-ти век, пошто историчарот Прокопи од 6-ти век го спомнува во својата книга. Не сме сигурни, пошто никој не се забара. Долг е 386, а висок 16,5 метара и служал за пренесување на вода од точка А до точка Б, како и секој друг аквадукт. Логично. Според Ѓорче Петров, државата, водоводот почнувал на Скопска Црна Гора, некаде на село Глуво. А? На ова место, Синтезис правеше концерт. Овде негде била публиката вајда, не знам. Неколку арки се имаат срушено во 63-та, во земјотресот, па го обновиле после земјотресот. Логично. Глупо е било да го поправат пред земјотрес, нели? Како и да е, од тогаш чека некој да се сети на него. Издржи, брат, ќе биде. Од тука, угази баба. И тоа директ кај него. Човекот не згазил баба. Мора прекинам со ова лоши фори. Гази баба или Кади баба или Ашик Челеби е османлиски поет, судија и научник и е исклучително важен за османлиската литература. Неговото вистинско име е Мехмед Али Ел Натај, а го има 5000 прекари. Од онака. Гази баба починал во Скопје во 1572 година и е закопан на врвот на ридот Гази баба. Он е крстен по ридот, не ридот по него. Гази баба бил екстремно почитуван човек и неговото турбе било толку многу посетувано, што дури имало и свој чувар или турбе дар. Има легенда која вели дека Гази баба сам си ја донел главата до турбето. Језил. Околу турбето имало големи муслимански гробишта, кои биле уништени во 1955 година. Зошто? Неам појма. Не е ова прва чудна одлука на голенците во градот. За жал, турбето се има урнато во земјотресот во 63 година. Не влегло во подземјотресните репарацијски планови, па повторно е подигнато дури во 2013 година, со помош на општина Бурса во Турција. Општина Бурса има помогнато да се реновираат многу исламски градби во оваа држава. Супер што го направили и турбето, ама ние сме тука да го заебаме. Браво, шампиони! Омладината го користи како зид за графити, а околината е обрасната и полна со ѓубре и кондоми. Сеедно, одовде се пружа прекрасен поглед на Скопје, кој што крие уште многу споменици и скриени легенди.
Кликнете subscribe, ќе ви ги покажам во наредните епизоди.